Понеделник, 19 август, кратки вести во 12 часот. За предлог законите за прогласување на Охридското езеро за споменик на природата и за прогласување на Студенчишко блато за парк на природата, што се во собраниска процедура пред донесување, запазена е целата постапка за прогласување согласно Законот за заштита на природата и со добиени позитивни мислења од релевантни државни органи, велат од Министерството за животна средина. Појаснуваат дека јавното претпријатие Колекторски систем, како иден управувач со заштитеното подрачје споменик на природата Охридско езеро, и Општина Охрид како иден управувач со заштитеното подрачје парк на природата Студенчишко блато, ќе имаат обврска на транспарентен начин да изработат и донесат планови за управување во кои ќе бидат дефинирани дозволени и забранети активности по зони, што се дел од препораките на Бернската конвенција. И оваа година убавото охридско село скребатно се подготвува за достојно одбележување на празникот Успение на Пресвета Богородица. Илјадници верници по традиција на 28 овој месец ќе дојдат во Скребатно, каде ќе се помолат во храмот на Пресвета Богородица, пошто за сите ќе биде поделен традиционалниот ручек кој се служи во оваа црква. На празникот Успение на Пресвета Богородица во кругот на обновената црква се подготвува и дели ручек, со што се продолжува заветот даден пред повеќе од два века. Необично во целата приказна е што Голема Богородица, како што народот го нарекува големиот празник, толку масовно се празнува во планинското село кое одамна е напуштено и нема ниту еден постојан жител. Зад нас се полни 700 дена во кои Facebook страната Охрид најубав објавува дневни фотографии од преубавиот Охрид, кој како и секогаш блеска со својата безвременска убавина. Станува збор за повеќе локации во централното градско подрачје, но и околината, кои се најчесто посетувани од туристите. Идејата е да им понудиме дневна доза на сите на кои им недостасува Охрид, без оглед на тоа дали потекнуваат од градот и живеат или работат на други места во земјата и светот, или едноставно им е паднат Охридинот во крвта, потенцираат од Охрид најубав. Додаваат дека фотографиите се без непотребни коментари и ретуширање и дека идејата е да се долови оној едноставен и секогаш преубав Охрид во целата негова убавина. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди и услови за дожд. Дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 28 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.